Ah, ia vengo, checa, fatigo. Ei, check. Ah, mas estou assim fatia, velho, fatia. Pô, bem que nada. Estás? É. Drugi svetski rat. Ама у најголемек 43 година. И партизани више смо гнале снагу, разбираш, а немци све послови и послови. И едно време договори се партизани да ги прави на немци засед. И у некоје си ово, имале си оните ови. Јатаци, имале си како, што? Па распореди се од сви стране. Бре, чекале еден сат, проше еден сат. Бре, друг сат, проше друг сат. На трет сат више почнало се стануе. Нема ги, и онај командир на партизани вика, еј, мајко, што ги нема овие немци, бе, да не ги се десило нешто лошо?